Добар ден, дневник на К3. Изведено безживотното тело на Кумановец кој беше пронајдено во бунар во близина на црквата Света Мина во Кумановско Доброшане. Пронајдено е безживотно тело во бунар во близина на црквата Света Мина во Доброшане, Кумановско, потврди основното јавно обвинителство. Според последните информации на МВР, телото е извадено. Телото инаку е пронајдено во утринските часови. Според информација од обвинителството, земени се траги од лице место, подигнат е материјал за вештачење. Денеска на местото на настанот беа присутни екипи на обвинителството, припадници на секторот за внатрешни работи Куманово и на територијалната противпожарна единица, која асистира во вакви ситуации. Од основното јавно обвинителство најавија дека ќе излезат со детални информации во текот на денот. Советот на општина Куманово одржа редовна седница на која на дневен ред беа советнички прашања. Советникот од Гром Драги Караџински го запраша првиот човек Дамјановски дали општината работи на решавање на проблемот и неправилностите кои беа наведени во извештајот на Државниот завод за ревизија, а се однесуваат за работата на финансиските служби на општината за 2014 и дел од 2015 година. Во извештајот на Државниот завод за ревизија во кој се оценува работата на општината за периодот во 2014 и дел од 2015 година се утврдени повеќе неправилности и аномалии, истакна советникот од Гром Драги Караџински на седницата намената за советнички прашања и го запрша градоначалникот Дамјановски зошто лицето задолжено за доставување извештаи до управата за финансиска полиција истите не ги спроведувало и дали ќе сноси одговорност за неизвршување на својата работа. Прашањето е никаде не е назначено, прашање е кој е тоа лице кое требало да доставува, а не доставувало извештаи до управата за финансиска полиција за постоење и непостоење на неправилности и сомнежи, за измама или корупција при користење на јавните средства. Како подпрашање, уствари тоа се не во склоп на прашањето. Дали е поведена некаква постапка за неодговорно и несоодветно работење на тоа лице и каков е резултатот на таа постапка која е поведена и дали во периодот после оваа ревизија, а тоа значи за 2015 и 2016 година, во нашата општина има назначено лице кое доставува извештаи до управата за финансиска полиција за постоење или непостоење на неправилности. Нова Дамјановски реплицираше дека веќе има поставено лице кое е задолжено да ги доставува информациите до финансиската полиција. Така да и добре глас и недобре глас ние во процедура имаме назначено лице, меѓутоа значи по основ на тоа лицето е назначено Дарко Стојковски, кој е задолжен за информирање на оваа финансиска полиција по било кои сомнежи поставени на телефон во самата администрација. Седница на советнички прашања се одржува еднаш во 3 месеци на која советниците ја чешлаат работата на општинската администрација како и на јавните предпријатија. Криопаланечкиот центар за вработување доби комплетно нов лик. Извршена е реконструкција на целиот објект со површина од 370 метри квадратни со средства од Европската унија. Реновирани се 9 канцеларии, 2 работни клуба, кровната конструкција и останатите простории. Криопаланечкиот центар за вработување доби комплетно нов лик. Извршена е реконструкција на целиот објект со површина од 370 метри квадратни со средства од Европската унија. Реконструкцијата се изврши со средства кои Министерството за труд и социјална политика ги обезбеди во рамки на ИПА програмата на Европската унија во износ од 2 милиони евра, со кои беа реконструирани 12 центри за вработување во државата, како и повеќе центри за социјална работа и дневни центри. Реновирани се 9 канцеларии, 2 работни клубови и останатите простории. Ништо не беше реновирано, целата беше у распаѓање. Од кровната конструкција, подови, врати, од сите страни течеше хаварија, при секој мал дожд, значи хаварија беше. Сега е моментално е средена со централни грејања, комплет унутрашна, надворешна столарија, се е направено, подот е на ново, се е реновирано
Извадено е стариот паркет, наставено е се нов ламинат. Центарот за вработување негде има околу 374 метри квадратни. Имаме 2 клуба за обуки кои моментално одржуваме, значи мотивациони. Да, комплет целото е реновирано. И вториот и првиот спрат е реновирано. Направена е современа термоизолациона фасада со што зградата е енергетски ефикасна. Поставено е внатрешно грејење и ладење, а извршена е и комплетна замена на кровната конструкција. Кровната конструкција се е средена, се е ново, центарот е реновиран како нов да е, од ново да е почнат. Реновирањето на објектот е извршено за прв пат од неговата изградба и ставање во функција во 1961 година. Сдруженијето на дијабетичари од Куманово одржа деловен состанок на кој беше презентирана работата на ова сдружение во изминатите 6 месеци. Сдруженијето на дијабетичари од Куманово одржа деловен состанок на кој беше презентирана работата на ова сдружение, сите реализирани активности во изминатите 6 месеци кои дадоа очигледни резултати. Во овој период Сдруженијето спроведе повеќе од 12 акции во руралните средини, здруженија и месни заедници, при што се извршени над 1000 мерења на шеќер, при што се откриени околу 70 нови дијабетичари. Најголем успех за мене и најголема, да не кажам, гордост ми е што успеавме за период од овие 5-6 месеца од 6500 пациенти евидентирани дијабетичари во Центарот за дијабет, таа бројка се покачи на 7000. Значи, заеднички со вас успеавме да ја пробудиме свеста дека дијабетот што порано се открие, тоа е подобро. Покрај извештајот за финансиско-материјалното работење, на состанокот беа разгледани проблемите на дијабетичарите, особено проблемот со снабдување со инсулинска терапија, за кој од Сдруженијето се надеваат дека успешно ќе биде решен. Како последна точка беше годишниот одмор, односно патувањето во Неапор и во Грција, што го организира Сдруженијето. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев, културно-уметничкото друштво Срма од Куманово одржа традиционален годишен концерт. На настанот беше представена културата, традицијата, многу песни, игри и обичаи како од македонскиот фолклор, така и од културното богатство на Србија и Бугарија. Културно-уметничкото друштво Срма од Куманово го одржа својот традиционален концерт во големата сала во Центарот за култура Трајко Прокопиев. 1 час пред започнување на концертот учесниците одржаа дефиле низ Кумановските улици, а подоцна се представија пред преполната сала. На настанот беше представена културата, традицијата, многу песни, игри и обичаи, како од македонскиот фолклор, така и од културното богатство на Србија и Бугарија. Детско-младичкиот ансамбл Срма постои од 1977 година. Работеше во ранешниот дом на пенери, сега се Ценадскиот. Нажалост, домот на пенери не работи. Ние сега сме моментално матрична форма на Центарот за култура Трајко Прокопиев и продолжуваме нашата соработка. Моментално имаме бројме на 120 членови, од најмала до студентска возраст, младинска возраст. На овој настан исто така имаше и гости од повеќе балкански земји. Учествуваа детски ансамбли од Бугарија и културно-уметничко друштво Српски вес, како и пензионерското друштво Ѓоко Симоновски од Куманово. Во Македонија настапуваме по трет пат. Ке имаме неколку хореографии. Нашето друштво после 2013 година и во моментот сме едно од најмладото друштво во Србија. Имаме околу 350 членови. Се радувам многу што сме гости на овој концерт. Ке се представиме со задоволство и ке дадеме се од себе за да придонесеме за разубавување на оваа прекрасна манифестација. Во Македонија сум по трети пат. 2 пати бев тука во Куманово и еднаш во Штип. Тука е многу убаво и драго ми е што сум дел од овој концерт. Во моето културно-уметничко друштво сум околу 4 години член. Во Македонија сум прв пат. Воодушевена сум. Сакам повторно да бидам дел од нешто вакво. Инаку културно-уметничкото друштво Срма постојано спроведува повеќе активности како на домашен терен, така и надвор од границите на Македонија. Редовно учествуваат на повеќе надпревари и се закитуваат со многу награди. Од 8 до 10 јули општина Кратово ќе биде центар на забавните случувања во североисточниот регион. Програмата на фестивалот Златни денови 2016, кој ќе се одржи по трет пат, ќе понуди музика и забава за сите возрасти, со што најстарото градче во земјава и годинава од трите фестивалски денови ќе привлече голем број туристи од регионот и пошироко. Покрај бројните изведувачи и оркестри од македонската народна и забавна музичка сцена, главна звезда од балканската рок естрада ќе биде Бора Чорба, кој ќе настапи на 9 јули.
Од 8 до 10 јули општина Кратово ќе биде центар на забавните случувања во североисточниот регион. Програмата на фестивалот Златни денови 2016, кој ќе се одржи по трет пат, ќе понуди музика и забава за сите возрасти, со што најстарото градче во земјава и годинава во трите фестивалски денови ќе привлече голем број туристи од регионот и пошироко. Покрај бројните изведувачи и оркестри од македонската народна и забавна музичка сцена, главна звезда од балканската рок естрада ќе биде Бора Чорба, кој ќе настапи на 9 јули. Златни денови 2016 е бренд на градот на кулите и мостовите, кој од година во година е се помасовно посетен. Фестивалот го задржува концептот првата вечер да биде посветена на одредена музичка личност или одредена тематика, како и во програмата да настапи балканска звезда. По отворањето на фестивалот на 8 јули 90 на минути ќе бидат посветени на најголемите македонски новосоздадени хитови во фолклорната музика во последните 25 години. На сцената на плоштадот во Кратово ќе бидат изведени легендарните Бисер Балкански, Ајде беше стрела песната, Туѓа си бескрајно, Розо моја, Свири ми брате цигане и многу други хитови, дел од големото музичко богатство на македонските фолк легенди, а по нив ќе настапат Дани Димитровска, Тајзи и Спејко. Втората вечер е резервирана за легендите на балканскиот рок и најголемиот рок поет во изминатите 40 години, Бора и Риблја Чорба, а како загревање и увертира ќе настапи Владко Илиевски. На сцената ќе се појават и малите Пинкови звездички, а третиот ден ќе биде посветен на најмладите кои ќе уживаат во нотите од Златно славече. Од локалната самоуправа на Кратово истакнаа дека и годинава очекуваат гости од цела Македонија кои ќе бидат пречекани според нив со широки насмевки, отворени срца и распијана душа, нештата кои се добре дојде за секој гостин во градот на кулите и мостовите. Сите три вечери по завршувањето на програмата на главната сцена, забавата продолжува на дискотеката на базенот во Кратово, каде за атмосферата ќе бидат задолжени познати диџеи. Од општината упатија порака до сите кои сакаат трите дена да ги поминат во Кратово, на време да обезбедат сместување бидејќи сместувачките капацитети се ограничени, а интересот за посета на овие златни денови од година во година е се поголем. По цели 80 години граѓаните повеќе нема да мора да шетаат по шалтерите на државните институции за да достават потврди, уверенија, изводи, лиценци и одобренија. Од 1 август годинава доказите и документите кои се потребни ќе ги обезбедуваат самите службеници. Доколку во рок од 3 дена не го сторат тоа, ќе бидат казнети со по 25 евра за секој предмет. Граѓаните и компаниите ќе имаат обврска да поднесуваат лекарски потврди, договори за купопродажба, закуп, градежни елаборати, документи кои не произлегуваат од службената евиденција на јавните органи. Оваа новина произлегува од Законот за општа управна постапка, кој ќе започне да се применува од 1 август 2016, како и од усогласените 168 материјални закони од сите области кои уредуваат и правни постапки и јавни услуги. Со овој закон се заменува претходниот, кој со мали измени беше во примена на овие простори од 1930 година, а кој не соодветствуваше на денешните општествени околности, динамиката на живеењето и новите средства за комуникација, изјави Марта Арсовска-Томовска, министер за информатичко општество и администрација. Со новините во Законот за општа управна постапка, освен што ќе се заштеди на време и пари, Томовска смета дека администрацијата ќе стане поефикасна, а со тоа ќе се врати довербата на граѓаните кон јавните институции. Дополнителна новина е што документите ќе може да се разменуваат по електронски пат. Законот ја поедноставува комуникацијата на органите и странките со давање можност да се комуницира по телефон, мобилен и електронска пошта преку можност за пренесување електронски барања. За прв пат во правниот поредок дадена е можност за правна заштита за услугите од општи интерес, како што се телекомуникацијски услуги, комунални услуги и слично, изјави Марта Арсовска-Томовска. Граѓаните и компаниите кои нема да бидат задоволни од работата на службеникот ќе може да го пријават до Државниот управен инспекторат, кој потоа ќе поведе прекршочна постапка за непочитување на законските рокови. Од петок почнува со примена времениот режим на сообраќај во летниот период, забрана за тешки товарни возила чија вкупна маса преминува 15 тони. Од петок почнува со примена времениот режим на сообраќај во летниот период. Тоа значи дека од 1 јули до 31 август на државните патишта во Република Македонија се забранува движење на тешки товарни возила чија вкупна маса преминува 15 тони, и тоа за време на деновите од викендот и за денови при екстремно високи температури. Временските интервали се следни: во петок од 17 до 22 часот, во сабота од 9 до 18 и во недела од 9 до 22 часот. Во деновите со екстремно високи температури, определени од Министерството за здравство, забраната ќе важи и од понеделник до четврток во периодот од 11 до 17 часот.
Ограничувањето не се однесува на возила кои превезуваат животни, цвеќе, хуманитарна помош, жито и житни култури и лесно расиплива стока, нафта и нафтени деривати, превоз на опасни материјали и возила кои вршат превоз за компании кои имаат склучено договори за изведување на проекти на државните патишта со јавното претпријатие за државни патишта. Најмалку 36 луѓе загинаа, над 150 се повредени во синоќешниот терористички напад во најголемиот аеродром во Турција Кемал Ататурк во Истанбул. Британскиот премиер на заминување Дејвид Камерон изјави дека Европска унија сака да има најтесни врски со Велика Британија по Брекзит. Холандскиот парламент со големо мнозинство гласови денеска ја отфрли иницијативата за организирање референдум за членството на Холандија во Европска унија. Свето денеска. Најмалку 36 луѓе загинаа, над 150 се повредени во синоќешниот терористички напад на најголемиот аеродром во Турција Кемал Ататурк во Истанбул. Официјални представници прогнозираат дека бројот на загинати ќе се искачи на најмалку 50, бидејќи голем број од повредените се во критична состојба. Турскиот премиер изјави дека зад нападот најверојатно стои Исламска држава. Очевидец за турските медиуми изјави дека еден од нападјачите првим пукал со автоматска пушта во делот на полетувањето, пошто тројцата се разнесле во делот каде што пристигнуваат патниците, еден кат подолу. Сите биле облечени во црно и не носеле маски. На видеоснимките од патниците се гледаат мртви тела дури и на улиците пред зградата на терминалот. На друга видеоснимка се гледа моментот кога еден од самоубиците го детонира експлозивот на себе, откако претходно полицаец пука во него. Нападот на Истанбулскиот аеродром, кој е трет по фреквентност во Европа, е со најголем број жртви од серијата напади што во последно време се случија во Турција. Од нив два беа самоубиствени напади на туристички локации, за кои одговорност ја презеде Исламската држава, и два напади со автомобил бомба во Анкара, за што одговорноста ја презедоа курдските бунтовници. Британскиот премиер на заменување Дејвид Камерон изјави дека Европската унија сака да има најтесни врски со Велика Британија по Брекзит. По разговорите што ги имаше во Брисел со другите 27 лидери на унијата, Камерон рече дека трговијата и безбедносната соработка ќе бидат витални без разлика какви на крајот ќе бидат врските. Според актуелниот премиер, имиграцијата предизвикува голема загриженост кај британските гласачи. По одмерувањето на ова со барањето пристап до заеднички пазар на Европска унија ќе представува голем предизвик. Тој објасни целата дискусија што се водела околу Брекзит како мирна и конструктивна, во која другите европски лидери изразувале жалење што резултатот од референдумот не бил поинаков. Холандскиот парламент со големо мнозинство гласови денеска ја отфрли иницијативата за организирање референдум за членство на Холандија во Европска унија. Предлогот беше поднесен од лидерот на десничарската популистичка партија на Слободата, Герт Вилдерс, кој вети дека доколку биде избран ќе спроведе референдум за оваа прашање. Вилдерс ја повика владата во најскоро време да свика изјаснување за евентуалниот негзит, излез на Холандија од Европска унија. Во сегашната правна ситуација меѓутоа не е можно организирање референдум за членство на земјата во Европска унија. Шеснаесеттото издание на Видовданскиот турнир во мал фудбал влегува во завршницата. Вечерва во големото финале силите ќе ги одмерат екипите на Бос М и Форшпет, кои прикажаа најдобри игри на турнирот и заслужено се најдоа во финалето. Популарниот турнир Видовдан влегува во самата завршница. Вчера на терените на спортско-рекреативниот центар Соколана се одиграат двете полуфинални средби. Во првиот меч на Бегдан излегува екипите на Босем и Веланд, во кој видовме интересен напревар, а во регуларниот дел мечот заврши 1:1. Во пенал серијата повеќе нерви имаше екипата на Босем и на крајот славеше со 5:4 и се избори за големото финале. Во вториот меч се сретнаа тимовите на Форшпет и Стела М, а тесна победа од 1:0 на крајот забележа Форшпет. Вечерва во големото финале силите ќе ги одмерат Босем и Форшпет, пошто ќе го добиеме победникот на 16-тиот Видовдански турнир. Инаку на терените на Соколана изминатите денови, љубителите на фудбалот ужива во интересни напревари, а посетеноста беше на моште високо ниво. Што се однесува до вечерашното финале, и двете екипи во своите состави имаат врвни играчи на малиот фудбал, па се очекува интересна завршница на овој напревар.
Големото финале според програмата ќе се одигра во 20 часот, а пред тоа ќе се одржи мечот за третото место во кој ќе се сретнат поразените екипи од полуфиналето. За најдобрите организаторот и овој пат обезбеди пригодни награди. Во вестите од меѓународен спорт издвојуваме. Фудбалерот на Олимпик Марсеј Бакшуај на инсистирање на новиот менаџер на Челси се сели на Стенфорд Бридж. Бразилскиот ас Неймар потпиша нов договор со Барселона кој ќе важи до 2022 година. Мичу Бачуао ќе биде првото големо засилување на Антонио Конте како стратег на Челси, откако лондонскиот клуб го договори трансферот на овој голгетер на Стенфорд Бридж. Конте не криеше дека му е неопходен врвен голгетер во тимот, а управата на Челси реши што поскоро да го реши ова прашање, договорајќи ги сите детали за трансферот на белгискиот ас, кој во осмина финалето против Унгарија го постигна својот прав гол. Директорите на Челси синоќа воделе долги преговори со Марсеј, за да на крајот биде успешно договорено трансферот вреден 40 милиони евра. Голгетерот во последните денови беше поврзуван со Вест Хем. Олимпик дури ја прифати понудата на Кристал Палас од 38 милиони евра, но самиот фудбалер го одби овој трансфер, потенцирајќи дека сака да игра за клуб со кој ќе атакува на трофеи. Бразилецот Неймар ја одбил мега понудата од францускиот prvак Парис Сен-Жермен и планира да остане во Барселона најмалку до 2022 година. Раководството на каталонскиот гигант е во завршни преговори со Неймар за потпишување на нов договор со кој бразилскиот напаѓач би останал на Камп Ноу уште 6 сезони, објави каталонскиот вестник Спорт, кој е многу близок до фудбалскиот клуб Барселона. Парис Сен-Жермен на Неймар му понуди 15 милиони евра годишно нето плата, а беше подготвен да ја плати откупната клаузула за негов трансфер на паркот на принцевите, но сепак тој ја одби оваа понуда, искажувајќи го својот став дека сака и понатаму да го носи дресот на Барселона. Со новиот договор кој треба да биде подпишан пред почетокот на новата сезона, Неймар би бил втор најплатен играч во клубот по Лионел Меси и би заработувал околу 13,5 милиони евра годишно. Какво ќе биде времето во македонскиот североисток да погледнеме од временската прогноза. Ви благодарам на вниманието. Имајте пријатно попладне.